Манипулација со инвалидизирани лица во Штип. Вмешани се бизнисмени и вработени во Фондот за ПИОМ и Агенцијата за вработување. Сите заедно сториле повеќе кривични дела, а законот го прекршиле врз грбот на лицата со посебни потреби. Сето тоа за еден од нив да набави камион вреден 13.500 евра, со пари кои државата ги дава од Фондот за инвалидизирани лица. Целата акција започнала со поднесување на документи за престанок на работен однос на девет лица, од кои четири со посебни потреби од штипска фирма, за кои до Агенцијата за вработување се поднесени документи за спогодбен престанок на работниот однос, иако тоа не било така. Документите вработен од агенцијата ги заверил како важечки, иако знаел дека инвалидите не потпишале никаква спогодба. Со ова бројот на инвалидизирани лица во фирмата од пет бил намален на само еден. Но, кога за фирмата требало да се набави камион, за да се искористат пари од посебниот фонд за инвалиди, во документите се напишани податоци како во фирмата да работат пет лица со посебни потреби, иако тоа не било така. Ваквите документи, како важечки, ги прифатиле и фирмата шпедитор и вработен од Фондот за ПИОМ, па овозможиле штипската газдарица да искористи средства од фондот, иако според фактичката состојба во фирмата немала право на тоа. Со ова, тие направиле кривични дела: злоупотреба на службената положба и овластување, фалсификување деловни книги, повреда на права од работен однос и измама при добивање кредит.